Денеска на својот линк ќе поразгора малку за оваа ковид ситуација во која се надеваме, а која што сите некако ја потиснуваме како резултат на фудбал и политики и така натаму, а се чини дека не е баш розова целата нида. Елизабета, повели со соговорникот, имаш 10 минути на располагање. Добро утро. Денес се вклучуваме од клиниката за дерматологија за прв пат откако постои ова линковско вклучување на утренски брифинг и разговараме со доктор дерматовенеролог Дејан Филипович. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро и добро ве најдов. Темата на разговор за почеток ќе ни биде тоа што делумно клиниката е пренамената во ковид центар. Тоа се случуваше на почетокот на пандемијата, потоа беа потполно ослободени капацитетите, меѓутоа сега веќе втор месец оваа клиника повторно им служи на пациентите кои што се болни од COVID-19. Како функционирате? Дали тоа го отежнува работењето на клиниката? Така, веќе ова е втор бран. Со првиот бран бевме некои 6 до 7 месеца, може и 8 веќе помина, не знам како. Знаеме сите каква беше ситуацијата со ковидот и едноставно беше потребен нов простор за лежачки пациенти од ковид, така да ние исклучивме сусрет нормално на Министерството и обшто на државата, односно нашата клиника и клиниката за неврологија. Нашиот простор го пренаменивме од клиничкиот дел, од болничкиот дел за ковид пациенти, а нашите болнички пациенти ги префрливме на друга клиника, нека што ни изазе во сусрет нели за исти тие пациенти. Меѓутоа и покрај тоа, нашите амбуланти работат со повозрастните колеги што работат во еден друг помал дел каде што нормално ги извршуваат оние редовни дерматолошки прегледи. Меѓутоа главната функција моментално на клиниката за дерматологија веќе трети месец со вториот бран е за COVID-19. На колку може ли ета така да се изразам колку од капацитетот во проценти или колку легла се веќе зафатени од болни од COVID-19? Во моментов ние имаме располагаме со 28 кревета, во моментов имаме само две слободни места. Така тоа значи дека ако можам да дадам еден заклучок дека можеби на да, снимаме во живо. Дека колегите мора да тука е нонстоп распространен, стално има колеги, стално има фреквенција на луѓе. Ова е зелената зона, така да нормални се овие работи што се случуваат. Да се надополнам на кое што вие го кажавте, велите само два кревети се слободни, тоа значи дека така веќе треба да стравуваме дека нов бран е во полн ек. Јас не можам тоа да го кажам. Има одговорни личности кои што тоа го кажуваат, стручњаци, нормално епидемиолози и кризниот штаб решава дали треба да се отвараат нови простори, меѓутоа моменталната ситуација на клиниката за дерматологија се две слободни места. Дали тоа го отежнува работењето на самата клиника, односно дали можноста да се излезе во пресрет на пациентите кои што имаат кожни проблеми и кои што им е потребна нега и медицинска помош, им се излегува во пресрет? Сметам дека не. Сметам дека одлично функционираме со колегите. Колегите одлично си извршуваат својата работа и они се многу понатрупани нормално затоа што сме многу поделени. Ние да речам помладите сме во ковид центарот, меѓутоа навистина и они имаат многу работа, меѓутоа имаме и ние. Многу беше тешко, морам да признаам на почетокот каде што ние како дерматолози моравме да бидеме и анестезиолози, и инфектолози и све останато. Нормално ние не сме научени да умираат луѓе и да се случуваат такви работи кај нас. Меѓутоа, ете, со текот на времето се привикнавме на све. Читавме, учевме, сепак сме доктори, мораме да излеземе во сусрет, нели сме положили пред се Хипократова заклетва, дека ќе помагаме и дека сме тука за сите. Така да, морам да признаам дека со тимот што работиме, со сите дерматолози и останати колеги и медицински персонал на клиниката за дерматологија, сум презалоган како сето тоа функционира и сега веќе сме во еден одличен ритам и одлично си извршуваме својата работа. Би сакала да ве прашам, верувам дека ова ќе ги интересира голем дел од нашите гледачи, околу пост ковид компликациите, а кои што најмногу се однесува токму на опаѓањето на косата како еден од проблемите кои што еве можеби се третира во оваа клиника, меѓутоа и други кожни заболувања. Да, токму така. Нашата клиника моментално спрема еден труд кој што ќе биде објавен меѓународно околу опаѓањето, односно телогениот ефлувиум, односно една дерматоза, односно опаѓање на косата што се јавува кај постковид пациенти. Веројатно жените се позафатени од мажите, тоа допрва ќе дознаеме. Реверзибилен процес е, значи косата повторно се враќа,
Меѓутоа може да трае зависно од месец па до 6 до 7 месеца. Освен опаѓањето на косата, од дерматолошки аспект, ке пациентите има многу повеќе промени, тешкоти, да речам. Пред се, морам да напоменам општо со ковид дека со на носењето на маски, оние иритации што се ствараат околу устата, контактни дерматити, потоа со користењето на алкохол и на сите останати дезинфициенци, нели она екзема редовно што се јавува на рацете, па се до некои останати и потешки дерматози што се еве само ќе ги споменам дека постојат, меѓутоа од здравје кога ќе заврши се во ова се надевам дека ќе објавиме многу повеќе околу тоа, сепак има доста дерматози што се јавуваат кај постковид пациентите. Така, немаме многу време сега да навлегуваме во тоа, меѓутоа еве кратко како да се помогнат пациентите, односно еве нашите гледачи кои можеби ќе се препознаат во оваа категорија на граѓани кои што имаат вакви проблеми. Мислите со опаѓањето на косата и со останатите екземи? Па затоа велам, нашите амбуланти работат секојдневно, така да регуларно се функционира клиниката, иако е помал просторот каде што нели се извршуваат прегледите, меѓутоа од ништо не се скратени нашите пациенти, така да слободно можат да се информираат. Ние сме цело време во контакт со останатите колеги, така да они знаат што све може да се случи од ковидот, така да слободно може да дојат на нашата клиника за редовни прегледи. И некаде пред крајот на разговорот, не би сакала да пропуштам да ја споменаме и темата која што за која што се крина голема прашина, еве ако така можам да се изразам, кога пред неколку дена беше за прв пат објавена на нашиот портал Слободен печат и во печативното издание темата поврзана со нестручно изведениот ботокс, односно тоа е еден тренд кај младите девојки и жени кои што нели сакаат убаво да изгледаат, меѓутоа својата убавина и здравје ги никогаш ги доверуваат во нестручни раце, ако е тоа правилниот израз. Е сега потоа бараат помош од вас и вашите колеги тука на клиниката. Ова е честа појава од тоа што вие ми го кажавте, како да си помогнат гледачите и на некој начин како да не се доведат во таа ситуација. Па да, имате право и целата статија што ја направивме во Слободен печат беше за тоа, убаво пишавте и вие, има многу на пазарот инјектори и луѓе кои се непрофесионалци, нешколовани луѓе кои што работат со оваа проблематика. Затоа се случуваат нормално многу проблеми, пред здравствени истите тие пациенти потоа доаѓаат кај нас на клиниката за дерматологија и на клиниката за пластична хирургија каде нели сакаат сето тоа да се среди. Ние формиравме здружение на естетски доктори, на естетски лекари, ЗЕМ, кое што ќе се залага за работење на само едуцирани и адекватни лица, односно лекари пред се, доктори, кои што ќе смеат по закон да се бават со оваа професија и со естетиката. Така да, верувам дека ќе успееме во тоа, сепак ова некој почеток, на Балканот е воспоставена таква контрола, пред се ради здравијето на народот, меѓутоа еве се надеваме дека ние тука ќе успееме во Македонија. Работиме на тоа, така да се надевам и на резултати. Така, доктор Филипович, јас тука некаде ќе ви заблагодарам за денешното вклучување во утренски брифинг. Интересна е оваа тема, верувам ќе имаме можност во следна прилика да ја прошириме. За сега нас времето толку ни дозволува. Ми беше драго за гостувањето, се надевам ќе се видиме пак. Секако. Драги гледачи, со темата поврзана со естетиката, меѓутоа и за тоа како функционира клиниката за дерматологија во ковид услови, го привршуваме и денешното интервју.